И поздрав на сите, јас сум Никикс. Денеска не играме ништо, туку сакам да поразговарам за сите вас што ме следите и што добивам до толку сабскрајбери. Да. Иначе во последен месец имаме добиено 60 сабскрајбери, не знам од каде до толку многу, од каде има толку вас. By the way, ако ова светло ваму ви сметат, не знам што му направам. Така да, буквално фала ви на сите што се сабскрајбите и сега зошто правам како апдејт влог, пошто имаше баш пред некоја си недела таму апдејт влог и кажав дека ми го немаат компјутерот, да. Така да, не знам буквално како да ви се заблагодарам на сите што се сабскрајбите и што правите толку за мене, речам, пошто 30 лајкови, 35, па добиваме, на пример, кој имав 350 сабскрајбери, добив, на пример, два дена по девет сабскрајбери, еден ден по пет, повеќе дена, мислам, по пет. Овие, да речам, недела дена, земам по невероватно шест, седум сабскрајбери. Не знам едноставно од кај идете до толку. То есть видеото со PUBG на телефон, буквално 350 прегледи. Не знам буквално од каде до толку. Знам дека мене ме крена реакцијата на Чипи појке. Но ако не снимав јас до, на пример, немаше ни упола да сум до овде каде што сум моментално. Сега не зборувам 400 сабскрајбери, what the fuck, се е премногу. Едноставно, за мене се многу. Колку и да ти кажвит, да речам, некои што ги земат во еден ден 200 сабскрајбери се малце. Не, многу се. И 20 се многу. Ако ги замислиме сите, да речеме, 20 овде во моја просторија, нема ни да ги собери чосекат. Буквално се многу. Тие луѓе на едно место се многу, буквално. Не знам како да ви се заблагодарам за све, по девет сабскрајбери на ден. Не знам, не знам, со лајвовите со Ставрески, и тој земаше по пет, по шест, по седум, по три, по два. Буквално земаше многу сабскрајбери, и тој и јас. Така да, едно големо фала да кажам до сите вас. Се ближиме од цифра кон 400 сабскрајбери, што мислам дека ќе имам за недела дена. Сега сме на 395 сабскрајбери. Ви благодарам многу што едноставно го правите ова. Добивам многу лајкови, сабскрајбери, коментари во последно ми пишет, демек, дали митап. Буквално не правам митап, а нема ни да правам со 400 сабскрајбери, ако правам, ќе правам со 5-6 илјади, ме разбирате? А не ми се верви дека во скоро ќе направам, но зошто а не за некое време. Ви благодарам многу, иначе сакам да ви кажам дека едно дете, значи, бевме јас и Ставрески излезени. И едно, појдовме демек да поиграме на компјутери, пошто имат како, не знам како викате сега сите вие, од кај го гледате не ве знам, така да, да кажам на она просторијава каде што имат компјутери и таму се играт, се вика Вирус. И ние појдовме буквално таму и само се вртам десно, едно дете гледат мое видео. Од каде дете, она, дете мое пак јас. Дете, имаше едно 13 години можда, гледат мое видео. Не знам од каде до толку, буквално, таму да ме гледат мене. Можда му се играло Самп на детето, но едноставно, малце ми е чудно, пошто не е таму, да речам, Чипи, не е таму Боби, не е таму Ајби, не е таму Боно ТВ, еве ќе го кажам. Туку сум на то место јас. Така да, еден голем поздрав до него, не знам уште што да ви кажам, како да ви се заблагодарам. На 500 сабскрајбери ќе спремам многу интересен специјал, што мислам дека ќе ви се допадни, ќе го измонтирам добро пред, она, мислам дека ќе го измонтирам многу убо, како што имам замислено, така да, едно фала големо, да кажам, оставете лајк уште еднаш, оставете сабскрајб, се ближиме кон 400 сабскрајбери, така да ви благодарам многу и ние се гледаме на следното видео. Ра-па-па-па и ра.